Се уште е неизвестно одржувањето на седницата, на која според неофицијалните информации како точка на дневен ред ќе се најде предлог текстот на Законот за јавно обвинителство и предлог Законот за Советот на јавни обвинители. Извори за Канал 5 велат дека на евентуалната седница, доколку се свика да се одржи, не е нужно да се гласа за овие закони, но дека расправа би имало. Јован Георговски е во собранието. Јован, каква е атмосферата во законодавниот дом? Што велат последните информации? Бубе, како што кажа и ти, го невата за сега се уште неизвестно, нема никакви официјални информации кога и дали воопшто би се одржала седницата на која што би се гласало за Законот за јавното обвинителство. Такви информации излегоа попладнево дека пратениците евентуално би се собрале за да гласаат за законот околу 15 часот, меѓутоа и 3 часа подоцна се уште нема информации кога би била свикана таа седница, дали воопшто би се одржала. Дел од пратениците се тука во зградата на законодавниот дом, дел пак си заминаа. Тие кои што се тука велат дека очекуваат да го видат исходот, односно дали воопшто ќе се одржи седницата. Претходно во текот на денот изјави дадоа и партиските портпароли на СДСМ и на ВМРО-ДПМНЕ, Костадин Костадинов и Дим Чарсовски, на оваа тема кој што предлагам да ги погледнеме. Усвојувањето на Законот за јавното обвинителство значи и огромен придонес кон европската перспектива на државата и интегрирањето на нашите граѓани во европското семејство. Го превземаме најважниот чекор за нашата европска интеграција. После ова, Европската унија е на потек. Затоа, од овде, ги повикувам сите мои колеги и пратеници да бидат на висина на одговорноста и да се стават во функција на правната држава и овој закон, зад кој застанаа и нашите меѓународни пријатели, Европската унија и САД, да биде донесен со потребното мнозинство. Со овој закон Зоран Заев сака на сила да се амнестира од целиот криминал кој што го има правено, вклучително од вчера навака има плюс една причина повеќе, сериозна причина зошто да се обиде насилно да го протурка овој закон. Говорам за оваа снимка за која што денеска побаравме одговор од него, инаку представена од пратеникот Антонио Милошевски. Во однос на другите тековни работи од собранието, ние во текот на наредните ден-два очекуваме само да не се изгласа Законот за јавно обвинителство и според договореното да се одржат изборите на 12 април, односно во наредните денови да се распушти собранието од страна на Талат Џафери. Тука инаку во собранието има информација дека се прават последни обиди помеѓу политичките партии, помеѓу пратениците за обезбедување на двотретинско мнозинство за Законот за јавно обвинителство, меѓутоа сето тоа е во моментот се уште неофицијално. Во моментот во зградава, како што кажав, тука во собранието за сега се уште неизвестно дали и воопшто ќе се одржи седницата за Законот за јавно обвинителство. Дел од пратениците се присутни, дел пак си заминаа, сепак се уште има новинарски екипи кои што го очекуваат тоа дали ќе има воопшто седница на која би се гласало за Законот за јавно обвинителство. Тоа се сите детали кои ги имаме во моментов. Студија.